ќе излезе ли ДОМ на изборите на 24 април? Во ваква дефектна ситуација не, но се надеваме дека оваа дефектна ситуација ќе се промени, дека ќе се поништи ова распуштање на парламентот, кое што беше направено без најголем дел од опозицијата и дека ќе се најде начин да се завршат обврските од Пржинскиот договор, односно да се прочисти избирачкиот список до едно пристојно ниво и да се регулира медиумската сфера. Се разбира да се направат уште редица други реформи кои што се изводливи во некој разумен рок со продолжување од 2 до 3 месеца. Како гледате на самоволното распуштање на собранието и на оставката на премиерот? Оставката на премиерот беше најавена и очекувана. Инаку, распуштањето на собранието без присуство на најголемата опозициона партија која што учествува во Пржинскиот договор, сметам дека е знак на ароганција и на наметнување сила. Тоа го осудив и затоа бев и против. Доколку се исчисти избирачкиот список и опозицијата сепак ќе реши да излезе на избори, дали Демократската обнова за Македонија ќе излезе заедно со нив на избори или ДОМ ќе излезе сам? ДОМ се подготвува за самостоен настап на избори. Наскоро ќе ја промовираме и нашата програма и тоа одамна го најавивме. Се разбира, ДОМ внимателно ќе ги проследи состојбите и ќе процени што е најдобро и во најдобар интерес на државата и на граѓаните. Затоа што завлегуваме во една сериозна нова криза, продлабочена со овие состојби и ДОМ нема да биде покритие за дефектна состојба и за лажни избори никому.